Непознати сторители ги украле каблите и дел од електрониката на новиот водовод од манастирот Трескавец кај Прилеп, со што се одложи неговото пуштање во употреба. Со тоа се оневозможи и технички прием на новите конаци, кои за да бидат пуштени за посетители, мора да имаат вода. Станува збор за штета од околу 10.000 евра. За жал се украдени кабли, некоја електроника, која што сега во месец март треба поново да се обнови и поново да се стави во функција. Значи, беше ставен во функција, беа денови во прашање кога резерварите веќе двата беа наполнети со вода, сакавме да појдеме таму и затоа не го направивме тој чин на отворање на водоводот Трескавец. Зимскиот период го одложи времето, март месец кога сето повторно ќе го вратиме во првобитна положба и кога полицијата сакаме да ги открие сторителите и ќе можеме вака пак да се собериме и да се пофалиме дека и тој проект веќе по втор пат ќе биде повторно завршен. Од Прилепски водовод истакнаа дека со средствата одобрени од ТАВ програмата, водоводот бил изграден 70%, а додека 30% од средствата кофинансирала и општината. Се очекува конечно во март да заврши овој проект на кој што се чека со години. И работиме на случајот да повторно да се обезбедат средства за обезбедување на тие материјали кои што навистина можат во еден или два дена да се имплементираат во тој водоводен систем. Инаку, изворот е комплетно обезбеден, резерварите, доставувањето на водата до комплексот, црковниот манастирскиот комплекс Трескавец и останува само да ги дозавршиме и еднаш да го објавиме како завршен проект. Инаку конаците беа изградени уште на почетокот на 2021 и од тогаш па се до денес зијаат празни, затоа што немаат технички прием, поради тоа што нема вода. Стариот водоводен систем на манастирот не е доволен за да ги задоволи зголемените потреби кои што ќе се појават со зголемениот број на туристи и посетители.